Za vaše to utrešno meni kako glavno jadenje bi predlagame da podgotvite meleno teleško so fastaci i konjak. Teleško to meso dosečkame na parčinja. Parčinjata meso gi posoluvame. Gi narosuvame so melen crn piper. Gi promešuvame. Na parčinja dosečkame i crni od drop. Votava na ogan so rastopen puter gi pržime parčinjata meso. Откако месото ќе обели, го ставаме на чинија. Во тавата додаваме путер. На загреаниот путер ги пржиме парчињата црн дроб. Откако дробот ќе обели во тавата, ги враќаме парчињата месо. Мајчината душишка ситно ја сечкаме. Ја додаваме во тавата. Потоа ги додаваме ловоровите листови. Посолуваме. Го додаваме конјакот. Откако месото и дробот ќе поруменат, ја тргаме тавата од огнен. Месото и дробот два пати го мелеме во машина. Мелената смеса ја собираме во длабок сад. Во машината мелеме и половина од сланината. Потоа во длабок сад го ставаме преостанатиот путер. Го матиме со миксер. Во садот ја додаваме мелената смеса. Повторно матиме со миксер додека смесата се соедини. Фастаците ги сечкаме на парчиња. Ги додаваме во садот. Промешуваме. Правоаголниот калап го обложуваме со преостанатите ленти сланина, оставајќи ги краевите на лентите сланина да се надвор од калап. Потоа калапот го полниме со смесата од длабокиот сад. Ја прекриваме смесата со краевите од лентите сланина. Го ставаме калапот во ревна. Печеме 30 минути на температура од 190 степени. Го вадиме меленото телешко од калапот. Го сечеме на парчиња. Парчињата скалесто ги редиме на чинијата за сервирање. Од двете страни на чинијата декорираме со гранчиња француски Макдоналдс. Помеѓу нив ставаме триаголници црвена пиперка. Врз парчињата црвена пиперка ставаме половинки маслинки. Со цели маслинки на четирите краја на чинијата ја завршуваме декорацијата на меленото телешко со фастаци и конјак. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 80 минути.